На улицата Илинденска во ромското мало во Делчево во тек се градежните работи за изградба на улицата. Со неа и со поставувањето на подпорниот ѕид ќе се реши долгогодишен проблем на жителите и инфраструктурно ќе се поврзат два реони во Делчево. Улицата по проектот е во должина од околу 300 метри и ширина на коловозот е 3 метри. Исто овде ќе се гради и подпорен ѕид од долната страна на улицата во должина од 40 метри и висина од 4 метри. На овој потек ќе има и заштитна ограда во должина од 40 метри, како и три канделабри. Средствата се во висина од 1,7 милиони денари, кои што се обезбедени од владата на Република Македонија, со помош, реков и во соработка со министерот без ресор, господинот Аксел Ахмедовски, тие се средства за 2018 година за поддршка и имплементација на декадата и стратегијата на ромите. Инаку деновиве треба да отпочнат и градежните работи за изградба на дел од локален пат или ово Турија, делница од село Турија до село Трстија во должина од 400 метри. Станува збор за проект вреден 2 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на Република Македонија и од буџетот на Општина Делчево.